Распех од кочо раце. Го взимам твојот име како моје, а затоа ти подарувам бесмртност. Кондензиран воздив по тебе. Антологија на болката. И моје портре, ако повараш. Капка крв од моето тело и душа ја имаш веќе. Моето идно име ме врзува за секогаш со тебе. Прости ми или проколнувај, се едно. А јас се љубам, се проштевам и се заборавам. Едно само жалам, што не ја чув смислата преку звукот на твоите зборови. Или барем нивната трага со мастило. А сега, с Богом. С Богом ти минато мило. С Богом ти срце од камен. С Богом. За секогаш.